Почитувани гледачи, вие сте со саботното издание на регионалните вести. Во нив ќе гледате. Се пренасочува ли еден од изворите со кој Тетово се снабдува со вода? Стотина прекршочни платни налози за субјекти кои не ги почитувале најновите одлуки за посебни услови во трговијата на одделни производи. Штуловиот универзитет во Тетово беше домаќин на четвртата меѓународна балканска конференција за аутизам. Во неколку наврати овој период Тетово повторно имаше проблеми со водоснабдувањето. Во Центарот за јавно здравје добиле дојава дека еден од изворите со кој градот се снабдува со вода се пренасочува, но од јавното комунално предпријатие велат дека немаат информација за тоа. Оттаму велат дека потрошувачката на вода се зголемува. Мора да полнат резерви вода во Шишиња и Буриња зашто не знаат кога ќе снема во чешмите. А вода треба буквално за се, за подготовка на оброци за основни хигиенски потреби. Вака живеат жителите на населбите кои се наоѓаат во горниот дел на Тетово. Вода носимо од црква, некојаш од горна црши онамо неат млинон. Не е 10 кила, 5 кила вода. Треба да донесеш најмало едно 50-60 кила. Една не рука да измиеш, нема без вода да направиш ништо. Ни суду да измиш ништо, машина пушиш, нема шанса. Бокали што ми донесла, со тие ги полним и со тие живиме. Недостигот на вода во градот е дамнешен проблем. Доктор Ратко Давидовски од Центарот за јавно здравје вели дека проблемот во овој период од годината се јавува поради намалена издашност на изворите, но добиле и дојава дека еден од изворите се пренасочува кон Мала Речица и на терен ќе излезат со подобрување на временските прилики. Непотврдена информација дека едно од изворишлете, односно уливеричките извори, помеѓу двата круга на локални избори, се пренасочени према селото Речица. Издашноста нивна во овој период од годината некаде 80 литра од секунди. И ако знаеме дека во периодот кога се жалеше населението е некаде околу 220 литри во секунди беше дотокот, во водоводната мрежа 300 литри што би било задоволувачки, така да и горните делови на градот и таму кај што немаќе би имале вода за пиење. Потврда за оваа информација од јавното комунално предпријатие нема. Оттаму велат дека недостигот на вода во овој период е поради тоа што граѓаните повеќе ја користат. Она пролетно чистење на домовите веќе е започнато. И нормално дека имам поголема потрошувачка на вода, што за резултат носи да во некои делови од градот имаме недостиг на снабдување со вода за време од 24 часа. Туку имаме само периодично снабдување со вода. За Тетово особено критичен е летниот период кога има зголемена потрошувачка на вода, кога и селениците се враќаат во родниот град. Од ЈКП Тетово велат дека ќе има вода, ако истата рационално се користи. Државниот пазарен инспекторат издал стотина прекршочни платни налози во износ од околу 210.000 евра на субјекти кои не ги почитувале најновите одлуки за посебни услови во трговијата на одделни производи. Инспекторатот со зголемени побарувања за контроли особено изминатиот период, а со недостаток од вработени. Оваа година ќе се пензионираат 23-ца. Кај 50 субјекти во трговија на мало и големо, Државниот пазарен инспекторат констатирал неправилности при контрола на одлуката на владата за посебни услови во трговија на одделни производи. По овој основ се извршени 715 надзори на територијата на целата земја, информираше директорката Анета Симеска-Димоска. Издадени се околу 100 прекршочни платни налози, а висината на казната е во износ вкупен и за правни и за одговорни лица околу 210.000 евра.
евра. Токму најновите одлуки го зголемија обемот на работа на инспекторатот, поради што се потребни и дополнителни вработувања, вели Димоска. Оваа година во пензија заминуваат 18 инспектори, како и 5 други вработени. Никогаш не е доволно, поготово во овие моменти кога се соочуваме со поголеми барања за постапување, така да соочени сме и со ситуација дека во последните 2 години имаме поголем одлив на вработени. Токму оваа година ќе имаме 23 кои што ќе заминат во пензија, од кои 18 инспектори. Во план е да имаме нови вработувања оваа година и се надевам дека ќе ги реализираме. Државниот пазарен инспекторат има 275 вработени во 30 градови, кои во извршувањето на своите законски ингеренции се соочуваат со проблеми од аспект на материјално-техничките услови. Ние во 30 градови имаме Државен пазарен инспекторат, има своји вработени каде што работат. Во најпоголемиот дел просториите се реновирани последните неколку години, меѓутоа има се уште простори и работни каде што има потреба од реконструкција, од дополнителна техничка опрема, дополнителна опрема за работа, која се надевам дека во периодот кој што следи и таму, како и поголемиот број на градови кои што се веќе реновирани, дека и таму ќе успееме да ги опремиме соодветно. Штуловиот универзитет во Тетово беше домаќин на 4-та меѓународна балканска конференција за аутизам. Присуствуваа реномирани тренери и експерти од оваа област. Ово е по прилици 4-та балканска меѓународна конференција. Ова е 4-та меѓународна конференција на која доаѓаат експерти од целиот свет и се одржува во земјите на Балканот за да се крене свеста. Аутизмот се уште е табу тема во балканските земји, а децата не се доволно прифатени во општеството. Донесовме експерти и луѓе од повеќе места од светот со цел да ни презентираат што се случува во светот и каква технологија се користи при работа со деца со аутизам. Конференцијата е показател дека ние воднина ќе обидеме да отвориме еден центар за деца со аутизам, како и да отвориме здравствени програми за терапевти и експерти од оваа област, бидејќи едукацијата е многу важна. Исто така потребно е студентите да се едуцираат во оваа насока, односно да имаат можност да посетуваат ваква студиска програма за да се подготват за работа со деца од аутистичен спектар. Јазикот, идентитетот и посебноста на македонскиот народ воопшто не се предмет на разговорите со Бугарија, истакна председателот на владата Димитар Ковачевски. Тој го каже и ставот дека владата го анализира буџетот и се уште неизвестно покачувањето на платите во образованието. Јазикот, идентитетот, посебноста на македонскиот народ воопшто не е предмет на преговорите. Министерот Османи во собранието во комисијата за надворешни работи имаше целодневно експозе, односно објаснување на она што се разговара со Република Бугарија. Во моментот комуникацијата е помеѓу министерствата, се разменуваат идеи, значи не постои финален документ кој што може да биде прифатлив за двете страни во овој момент, и доколку се дојде до таков документ кој што е прифатлив, нормално дека низ институциите ќе биде споделен со сите политички актери во државата. Она што веќе го разговараме со СОНГ е да имаме една рамка, односно да имаме методологија која што ќе овозможи без политички влијанија во иднина да расне платата на образовните, на односно на работниците во образованието. Исто така се прават и калкулации нормално во Министерството за образование, Министерството за финансии, да видиме кои се тие можности кои што буџетот може да ги издржи во оваа кризна година. Бидејќи одговорноста не е само зголемување едноставно на платите. Од СВР Тетово со апел до граѓаните кои го практикуваат рамазанскиот пост да бидат внимателни во однос на безбедноста на нивните домови кога заминуваат на ифтарски вечери. Во однос на почетокот на рамазанскиот пост, секторот за внатрешни работи Тетово со апел до граѓаните од Тетовско-гостиварското подрачје да бидат максимално внимателни, особено кога ги напуштаат нивните домови и заминуваат на ифтарски вечери или на гости кај најблиски. Им се советува задолжително да ги заклучуваат вратите, да не ги оставаат отворени прозорците и да не објавуваат на социјалните мрежи дека не се дома, односно дека се кај други лица. Доколку пак забележат движење на сомнителни лица во близина
година на нивните домови да се јават на бесплатниот телефонски број 192 или 112, со што ќе придонесат и помогнат за брза и ефикасна реакција на полициските служби. СВР Тетово ќе ги засили планираните патрулни и други служби во раните утрински и доцните вечерни часови, а од граѓаните очекува да се придржуваат на овие апели и укажувања, затоа што крадците вешто и досетливо го користат секое отсуство и влегуваат во празните куќи и станови, се вели во извештајот на СВР Тетово. Почитувани гледачи, тука е крајот на ова издание на регионалните вести. Имајте пријатен викенд!